Наводите на антикорупционерите са неосновани, неточни и инспирирани от лукративни цели. Вака стои в съобщението на Агенцията за млади и спорт, чий директор Наумче Мойсовски. Во петок се соочи со обвинения токму од антикорупционерите за злоупотреба на службена должност, односно за незаконска распределба на спортските ваучери. Мойсовски по три дена од обвинувањата, денеска вели дека ваучерите биле за да се зголеми државната поддршка за македонскиот спорт. Членовите на Централната комисија се на предлог на владата, но тие не се оние кои ги доделуваат ваучерите за даночно ослободување, како што е посочено од страна на ДКСК, туку се административна комисија која врши само административно-техничка обработка и евалуација на пристигнатите апликации и предлог листата доставуваат до Советот за спорт, кој во рок од 5 дена од приемот на предлог листата, на седница ја утврдува и усвојува предлог ранг листа. Вака усвоената листа на субјекти, Агенцијата за млади и спорт ја објавува на својата веб страница. Покрај антикорупционерите, обвиненија за несовесно работење, кој Мојсовски упати и председателот на Македонскиот Олимписки комитет Данијел Димевски, кој како советник во владата на екс-премиерот Зоран Заев, беше еден од креаторите токму на спортските ваучери. Тој побара разрешување на Мојсовски, но и на членовите на Централната комисија. Мојсовски ги демантираше и овие тврдења, обвинувајќи го Димевски дека збогува невистини. Димевски пак денеска повторно го впери прстот токму кон Мојсовски. За жал, практицирањето на системот е сведен на проста, најчесто коруптивна распределба на средства од страна на еден човек, со име Наумче Мојсовски. Сите контролни механизми, кои ги има интегралното решение на ваучер системот, свесно од страна на директорот се ставени вон функција, со што истиот е комплетно деградиран. Комисијата која треба да предлага е нем извршувач на неговите налози, а советот кој патем тој го предлага е аминувач на истите. И ВМРО-ДПМН е бара оставка од Наумче Мојсовски. Наместо да го разреши веднаш, Ковачевски го чува Мојсовски на позиција и со тоа му овозможува и понатаму да продолжи со делото кое му се става на товар. Постојат сомнежи дека фондот на пари со кој оперирал Мојсовски од скоро 1 милиарда денари завршувал кај клубови и федерации по принцип на фаворизирање и изборот е правен по сугестија на политички партии. Антикорупционерите на јавна седница во петокот објавија дека 3 години поред Мојсовски со комисијата преку спортските ваучери оштетувале државната каса, но и лицата кои имале законски загарантирано право на овие средства. Поранешниот македонски ракометен репрезентативец Наумче Мојсовски беше назначен на чело на Агенцијата за млади и спорт од страна на владата на 13 октомври 2020 година.